Завршуваат градежните активности од тековната фаза за фекална канализација во штипската населба Железничка, а денеска започнаа активностите за тампонирање на четири улици. Со повеќе од 1 милион денари жителите од овие улици во Горна Железничка во следните неколку дена ќе добијат асфалт. Ги завршивме потребните активности. Сега веќе се навлегува во фаза на припрема за асфалтирање на улиците кои што досега не биле асфалтирани и овдешните жители газеле во кал и прашиња и се на барање на жителите. Во наредните денови, согласно временските прилики, овде ќе се тампонираат улиците и ќе се припрема за асфалтирање, а очекувам, еве, во наредните денови да се изасфалтираат овие површини кои што ќе овозможат посовремен пристап до домаќинствата кои што со години наназад живееле во субстандардни услови во 21-виот век. Ваквите активности за изведба на фекалната канализација и асфалтирање улици ќе продолжат и во Долна Железничка, каде ќе се работи до крајот на годината, согласно со временските услови за градежни активности. Идните месеци исто така се планираат активности и во Долна Железничка, каде што исто одредени домаќинства имаат проблем со фекалната канализација и со асфалтирање на одредени улици, така да очекувам до крајот на оваа година граѓаните кои што имаат децениски проблеми со фекалната канализација, со пристапните улици, веќе ова прашање да го имаат надминато и да имаат модерни и посовремени услови за секојдневен живот. Проектот за канализациската мрежа е вреден повеќе од 20 милиони денари, кои што го решаваат проблемот на физичките и правните лица. За потребите на втората фаза од проектот пред два месеца, општината распиша и тендер за колекторската цевка. Планираниот рок за завршување на двете фази е до крајот на годинава, кога и треба да биде пуштена во употреба.